која што си роден, која што живееш тука, која што и кога ќе видиш ти си дел од тоа што цел народ го краси и цела држава ја прави горда, е уште поубаво и те прави погорд и себе си. Мене, ако ме прашувате, Македонија може многу големи работи да направи на европско, затоа што мислам дека пред овој циклус исто така имавме Лига нации, имавме и за европско квалификации доста добри противници, стигнавме до третото место, али според мене на европско првенство ќе има доста, доста работа и доста многу нови работи и докажување. И да докажеме дека не сме само така пласирани на европско првенство и дека ќе идеме таму да се прошетаме. Знаеме со какви противници играме, али тоа не не плаши, затоа што имавме и пред тоа играно со толку големи репрезентации. Јас се надевам на позитивен резултат. Јас секогаш сум оптимист и секогаш верувам у себе, така да јас кога идам таму и идеме ние сите заедно, идеме да ја поминеме групата, идеме и до кај што ќе можеме да целиме, ќе целиме.